Почитувани, добар ден, започнуваме со програмата Радио што се гледа. Денеска во програмата разговараме на тема здравје и разговараме со Петра Лукаровска, председателка на Сдруженијето за унапредување на здравјето Филип Лукаровски. Зошто? Заради тоа што уште неколку дена тече месецот за здравје на мажите, односно е фокусиран на машкото здравје. Во овој месец, но и предходно, Сдруженијето кое што нема ниту година дена, направи многу активности. Ќе проговориме за активностите во овој разговор, но исто така ќе проговориме и за она што ова Сдруженије ќе прави во иднина, а пред себе има зацртано на вистина високи цели. Добар ден, посакувам Петра. Добар ден, најпрво би сакала да се заблагодарам за поканата да бидам дел од вашата емисија. Затоа што и преку оваа емисија сакам да доприме до граѓаните да слушнат и тие кои се нашите цели, за што се залагаме. Интересно е да се напомени уште на почетокот. Јас истражував и претходно разговаравме. Мислам дека сте единствено сдружение кое што во фокусот го става машкото здравје. Еве прашањето, зошто досега ниту едно сдружение, а толку многу ги има во Македонија, во фокусот не го става машкото здравје, туку пред се и над се, еве, ако веќе правиме некаква споредба, женското здравје е ставено. И колкава е потребата едно сдружение да се занимава со теми и прашања кои што се поврзани со машкото здравје? Досегашните истражувања покажуваат дека фокусот повеќе изминатите години беше ставен на унапредување на женското здравје. Истражувањата исто така покажуваат дека жените живеат 5 години подолго од мажите, може и заради биолошкиот фактор, но сепак тука најважно е и грижата за собственото здравје. Зошто Сдруженијето го поставивме за да се да биде главна цел да биде фокусирано на машкото здравје? Најпрво би сакала да проговорам за Сдруженијето, да го представам пред вашите гледачи. Сдруженијето за унапредување на здравјето Филип Лукаровски е невладино, непартиско, непрофитно сдружение на граѓани со заеднички интереси и цели. Главни цели и задачи на Сдруженијето се заштита на машкото здравје, препознавање на симптоми кои што го нарушуваат квалитетот на живењето, потикнување за физичка активност, потоа имаме за рушење на стигмите за менталното здравје, личен раст и одржлив развој. Затоа ние, за да ги исполниме овие цели, имаме многобројни активности, многобројни настани што ги организиравме, се со цел да информираме машката јавност колку е битен превентивниот преглед и колку треба да се грижат за своето собствено здравје. Ме поставивте прашање, зошто баш за машкото здравје? Може би и ние немаше да почнеме, немаше да го формираме ова сдружение за што со фокус за мажите, ако не ни се случеше нашата семејна трагедија. После смртта на нашиот син, кој што беше маратонец, кој има истрчано 5 маратони, кој што беше полн со здравје и со енергија, после неговата смрт, после мојот престој заедно со него на онкологија, видов колку е потребно едно вакво сдружение, колку е потребно едно јавно говорење, за да може мажите да се информираат дека, исто како и жените, дека треба да се грижат за своето здравје, дека треба и да покажуваат емоции, дека не треба да бидат, да покажуваат сила и моќ кога станува збор за нивното здравје. Затоа ние го формиравме ова сдружение, имаме бројни активности, организиравме доста трибини, се со цел да потикнеме, да покренеме свеста кај мажите за своето здравје. Но за жал, кога ги организираме тие трибини, што забележувам? Забележувам дека поприсутна е женската популација. Мажите некако, како пак да ни ги нема ни во публика кога организираме трибини. Имав исто така, ми поставија прашање, зошто вие како жена? Па и ние жените сме тука да ги иницираме мажите, да препознаваме симптоми, да кажуваме, да укажуваме на што треба да водат сметка, се со цел да имаме здрава популација. Затоа што животниот стандард се подобрува квалитетот на живеењето и кај мажите, и кај жените. И она разлика од 5 години да ја нема, да бидиме рамноправни во векот на живеење. Тоа е практично и целта на сдружение.
Оно што го кажавте во една прилика на тие активности што ги организирате како здружение е дека кога станува збор за проблем кај мажите, здравствен проблем, тоа што е семеен проблем. Сосема се сложувам. А кога станува за женски проблем здравствен, тоа што е само за жената. Зошто е тоа така и како тоа може да се исправи во Македонија? Има ли надеж да се исправи во Македонија, мажите да можат повеќе да се отворат кога станува збор, било тоа да е ментален или пак е друг физички здравствен проблем? Да. А кога доаѓа болест во семејството, вистина е семеен проблем, затоа што сите страдат. А ова што кажавте дека жената сама се бори, треба да ја добија поддршката и од сопругот, и од синот и така натаму. Жените, ние повеќе знаеме да сочувствуваме со сите во семејството, да даваме нега, да пружаме нега и така натаму. Но кога има болест во семејството, навистина е семеен проблем. Никој не може да биде изолиран во стаклено ѕвоно, да го тргнеме настрана, затоа што страда целото семејство. Извинете, друго што ме прашавте? Во однос на тоа дека кога станува збор за здравствен проблем кај мажите, тоа што е семеен и мора нормално сите повеќе да се ангажираат, но битно е најпрво тој да се отвори, да каже. Да. Мажите се позатворени, не зборуваат многу за своето здравје, тие мислат дека се силни, дека се моќни. Да, по физиономија тие се поголеми, по мускулести, но кога станува збор за здравието, ситуацијата мора да се промени. Мора да побараат помош и знаење од оној што знае да им ја пружи. Ние се уште живееме во едно стереотипно општество, во стереотипни семејства, каде што машките ги воспитуваме поинако. На машките им велиме не треба да плачат, не треба да покажуваат емоции, треба да бидат силни. Тоа тогаш во нивното растење може толку не се одразува, но се одразува понатамо во нивниот понатамошен раст. Во некои семејства мажот е единствен кој што тој само работи, тој треба да допринесува за економското екзистирање на семејството, така да целиот товар го носи на себе. И тука, ако има некој проблем, некој симптом, го игнорира тој симптом и сите денеска некако повеќе се насочивме кон материјалното. Времето за да го посветиме со децата, времето да го посветиме со семејството, ние како да го заборавивме. Треба секогаш да најдиме време, кога ќе се дојдиме од работа, да седниме со нашите деца, да разговараме. Како го поминале денот, дали имале некаков проблем, да не ги потиснуваат тие емоции. Тие емоции заедно да дискутираме за проблемот, а не детето да го оставиме да биде затворено во соба и со нас воопшто да не разговара. Посебно во нај период на пубертет кога ќе биде, кога може би на училиште има некаков проблем. Треба со децата да разговараме, посебно со машките деца. Да им кажуваме дека не треба да бидат затворени, дека не треба да ги кријат своите емоции. Тие треба да разговараат, ако не можат со нас да ни кажат се. Кога ќе бидат со нивните другари, не треба да разговараат само за фудбал и за некои други интереси. Треба да разговараат и за нивното здравје. Колку е потребно оваа едукација, поттикнување на таа отвореност кај машката популација да започне од најмали нозе? Ова го говорам заради тоа што, како што се развива и технологијата, она што го напоменавте и сами, јас чинам дека многу повеќе треба да се почне и порано, бидејќи од градинките и од основното образование се започнува потоа како една структура ментална на која што може да се работи и така натаму. Значи ли тоа дека потребно е во нашето општество да се создаваат одредени групи за поддршка и повеќе вакви здруженија како вашето, за да може да се напомене, да се информира дека едукацијата е многу важна? Да, потребни се групи за поддршка и работа и во градинките и во училиштата. Службите да работат повеќе за проблемите што ги имаат децата, но службата не може да знае ако класниот раководител не препознае дека има некаков проблем или ако родителот не каже дека детето има некаков проблем, да се разговара со децата, да се види кој е тој проблем. Треба да имаме, ако има некаков проблем, разговори со психолози. Денес тие разговори со психолози повеќе од нив се економски недостатни за поголем дел од населението,
Потребно е да имаме и такви бесплатни советувалишта кои што би работеле со групи на деца, со групи на мажи, за да можат, затоа што одењето на психолог не е еднаш да појдиш и да ти постави диагноза и да ти дај терапија. Одењето на психолог е почесто, затоа што треба да се оди подолго време, да се допре до проблемот, да се искажат емоциите, затоа што може на првиот состанок нема да се отвори лицето да го кажи проблемот пред лицето каде што треба пред психологот. Вие повеќе имате искуство, бидејќи сте и стручњак од областта на менталното здравје, и исто така сте и наставник, односно професор за во Средното општинско училиште Ѓорѓе Петров, и имате прилика со средношколците кои што одат на практична работа да се запознаете многу подобро. Па чинам дури и изборот на професија зависи од тоа од кој род е ученикот, дали е женско или е машко. Во Ѓорѓе Петров, например, за и медицинска сестра, и самиот назив е медицинска сестра, не е медицински брат. Дури и професиите кај нас имаат род, јас така ќе речам. Се работи ли, да речеме, во средните училишта на овој проблем, бидејќи имате вие, еве, и конкретно искуство со тоа? Во училиштата до сега се работи на проблем само доколку некоја дете покажи непристојно однесување, или ако настанала некоја кавга помеѓу некои ученици или помеѓу ученик и наставник. Во училиштата менталното здравје, како не ни е опфатено до сега, менталното здравје, некој да работи на менталното здравје, да вршиме едукации, обуки, го немаме. Што треба да биде застапено, што треба да се разговара со учениците и да сватат дека менталното здравје не станува збор за психијатриски проблем. Затоа што сите во животот сме се нашле во некоја ситуација, во некоја емоционална криза, или ние, или некој наш близок, каде што ни е потребна помош. Многу адолесценти, многу млади се во тишина, страдаат во тишина затоа што не знаат каде да се обратат. Ние да, во училиштата им кажуваме дека ако има потреба, дека тука е педагошко-психолошката служба за да се обратат кај нив. Но колку тие би можеле да им помогнат, јас не знам, зависи од проблемот кој што го има ученикот. Најдобро е да се упатат на психолог кој што е едуциран за таа работа, каде што може да допре до нивниот проблем и да им помогне. Значи, ние на младите, на нашите деца треба да им кажуваме дека доколку има проблем, дека ништо не е страшно и ништо не е страмно да се појде на психолог. Психологот е тој што ќе допре до нивниот проблем и што може да помогне да се разреши нивниот проблем. Да се вратиме на активностите на Сдруженијето. Рековте дека најпрво што се започна беа трибините, одржавте повеќе трибини, не само во Прилеп и во останатите градови. Кажете ми, може ли да се направи споредба во однос на присуството на мажите, што рековте и сами во регионот, еве во Прилеп, па и Битола, ако сте биле во однос на тие активности, во споредба со останатите градови од Македонија? Дали прилепчани се разликуваат од останатите во Македонија? Мислам дека секаде е исто. Направивме доста трибини, започнавме прва трибина, ни беше на 10 октомври за Светскиот ден за ментално здравје. И одржавме таа трибина во Прилеп и беше како представување на Сдруженијето, дека постоиме, дека не има и дека ќе работиме. Потоа организиравме трибина со Македонскиот полициски синдикат пред полицајците. Тука ни беше повеќе машка популација, каде што говоривме, тоа беше во ноември, односно мовембар, месецот посветен за исклучиво за карцином на простата и на тестис, и за менталното здравје. Потоа имавме трибина на архитектонски факултет, каде што колегите од Филип постхумно го презентираа неговиот магистерски труд, кој што беше веќе спремен, Филип го имаше изработено, но не успеа да го одбрани колегите во негова чест, покрај тоа што имавме едукација за здравието кај мажите од социјален аспект. Колегите постхумно го презентираа неговиот проект, кој што беше за обновување на планинарскиот дом Дервен. Потоа имавме трибина во, изготвивме видео за солидарност, затоа што солидарноста е многу битна. Мислевме дека посебно и кај мажите треба да биде изразена таа солидарност, затоа што и така ни се викаше и видеото, затоа што не си сам, затоа што не си сама. За да покажеме солидарност, ние треба да им покажеме на оне што им е потребна помош, дека ние сме тука, за да им помогнеме без разлика за каков проблем станува збор.
Потоа имавме во Струга исто така трибина по повод Светскиот ден за ракот, каде што ги спомнавме, имавме доктор и педијатар. За 15 февруари е Светски ден за ракот кај деца, затоа што не смееме да... Оној човек што се изборил со рак е херој. Тој само знае како го поминува еден ден да бидиш болен со рак. Како што кажав, сонцето не е исто да го гледаме од нормална соба и сонцето не е исто кога го гледаме од болничка соба. А луѓето болни со рак што се избориле, тие се херои. Секој преживеан ден за нив представува успех. Потоа имавме трибина во Витаминка, кој што како обществено одговорна компанија се грижат за своите вработени. Со нив исто така имавме трибина за машкото здравје и морам да кажам дека благодарение на таа трибина, на тој контакт што го имавме, излезе и прирачникот за машко здравје. Потоа имавме трибина со Ротари клуб, каде што исто во една така дискусија заедно со докторот Владо и членовите на Ротари клубот дискутиравме за карцином на тестис, карцином на простата, проблемите кај мажите кои што ги имаат. Неодамна го издадовме прирачникот за машко здравје, фокусирај се на себе за себе. Пред неколку дена имавме трибина во Делчево по повод јуни, светскиот ден за јуни месецот за машко здравје, и заедно со Зегин организиравме активност во кај градскиот часовник. Ова се нашите активности што ги имавме сега. Сакам да спомнам за месеците, затоа што кажавте на почеток, но јас не ве дополнив. Месец јуни е месец за машко здравје. Во годината одредиле два месеци за здравјето на мажите. Едниот е ноември, кој што се разликува од овај месец заради тоа што тој е посветен исклучиво само на менталното здравје кај мажите, карцином на тестис и карцином на простата. Месецот јуни е посветен за да ги потикнеме мажите да си постават пред себе цел. Зашто би се грижеле тие за да го подобрат нивното здравје? Јас тука имам и некој флаер што го изработи Сдруженијето, како да си штиклираат, например. Пешачење, пиење на вода, здрава храна, помалку никотин, помалку пушење и така натаму. И овој месец да се стремат секој ден да си го постават, да си ги постават овие цели на видно место и кога ќе станат да видат и да речат да, јас треба ова да го направам за да го подобрам своето здравје. Одлично. Оно што го напоменавте претходно е дека учествува неколку компанији. Следното прашање е колку, рековте, обшествено одговорни компанији, не се сомневам, колку компаниите, соработката на Сдруженијето со компаниите е важна заради тоа што во нив работат и колку жени, веројатно толку и мажи, но многу е важно да се напомене овие цели што ги спомнавте и сами, кои се приоритетни задачи за себе да го направат, за своето здравје да го направат. Дали има заинтересирано компанија за да може да се работи со нив и да се работи конкретно на терен во однос на овие информации? Сега ви кажав со нашата соработка со кого била, значи со Витаминка и со Зегин. Ја такој што сум благодарна, затоа што ние како здружение, ние сме непрофитно здружение, ние не можеме, например, овај прирачник што го имаме овде, што го покажуваме пред јавноста, овај прирачник, немаше да го да види светлоста на денот доколку не беше поддршката од Витаминка. Благодарение на нивната поддршка, овој прирачник излезе од печат. Исто така активноста што ја имавме со Зегин, тие витаминските напитоци, мерењето на квантна анализа со витаминско-минерален статус, тоа беше од нив. Значи, нас ни се потребни компаниите за да бидеме видливи како здружение. Потребна ни е нивната помош. А колку не се заинтересирале овие активности што ги има Сдруженијето, организација на трибини, да се појде во компанијата, да се побара со менаджерите, да може да се разговара за превентивни прегледи кај мажите да се направат. Има ли таков интерес? До сега не можам на ова прашање да ви одговорам, затоа што бевме насочени повеќе на едукација, на трибини со компаниите, освен со овие компании, не сум била во контакти, затоа не можам да дадам одговор на ова прашање. Може би една од следните активности. Може би и овој разговор, доколку некој од компаниите го гледат и биде поттик, да, за да соработуваме, затоа што може да разговараме како обществено одговорна компанија, да се договориме кои активности би ги правиле за подобрување на здравјето на вработените во нивната компанија. Да, само пример ќе спомнам дека една од компаниите која што не беше спомната, а тоа е Конфи Ангел, организираше превентивни прегледи кај жените.
Така да може да се организира и вакво нешто. Многу е добро да се организира превентивни прегледи кај мажите, ехо на тести си на простата, затоа што мажите потешко може да ги натераме да појдат на преглед. Секогаш тие, кај нив треба да потикнеме важноста која е на превентивните прегледи. Еднаш барем во годината да прават анализа на крв, на мокрача, затоа што оние параметри кои што ќе ги добијат, ќе бидат показател на матичниот лекар каде понатаму да ги упати. После 50 годишна возраст, потребно е да се направи ехо на ЕКГ, ехо на срце, за да се види каква е системските заболувања, како се, и не смееме да ги заборавиме прегледите на простата и во млада возраст прегледите на тестис. Не само прегледите на доктор. Ние мора да се запознаеме самите себе. Мора да го запознаеме телото. А ако не знаеме што е нормално, а што одстапува нормалното, нема да ги препознаваме симптомите. Затоа само прегледите се многу битни. Многу е важно да ја вградиме таа навика кај младите. Кај жените мислам дека успеавме со тие во јавноста, со она говорење дека потребно да прават само преглед на дојка, колку е битен само прегледот на дојка. Мислам дека сега жените знаат што треба да препознаат за при преглед на дојка. Самите да видат ако има некоја промена. Сега треба да ги едуцираме и мажите. Како треба да прават само прегледи на тестис или кои се симптомите за ако има проблем со простата. Доколку сами воочат некои од тие проблеми, треба да појдат кај доктор, докторот ќе ги упати. Значи, докторот е тој што ќе види за што станува збор, ќе им даде препорака за понатаму, ќе им каже начин како треба понатаму да продолжат со животот. Не е ништо страшно и проблем да се појди на превентивен преглед. Но најважно е прво да се отворат, прво пред себе си, а потоа пред своите и да можат да се одлучат да појдат на преглед. Пак ти повториме дека нема физичко здравје без ментално здравје. Тие работи одат заедно. До неодамна ние многу не говоревме за менталното здравје. Повеќе се зборуваше само за физичкото здравје, менталното здравје како да го кријавме и под тепих како да не зборувавме. Добро е сега што многу иницијативи има, многу иницијативи се пројавуваат за да говориме за менталното здравје. Затоа што и воспитувањето треба да го промениме нашиот став кон воспитување на машките деца. Да ги научиме дека треба да разговарат, да си најдат, ако не сакаат со родителите, да разговарат со некој проблем. Пријател, пријателка, кога ќе седнат на кафе, да разговарат за проблемот што го имат. Тоа значи уривање на стереотипите, бидејќи да ги кршиме табуата и да ги кршиме стереотипите. Психологот не е психијатар и не е страшно да се појди на психолог. Психологот со разговор ќе разговара со нив, ако е потребно, ќе ги упати тој таму каде што е потребно. Не е ни страмно, не е ни страшно да се појди на преглед. Кај жените, пак ќе повторам, со тие иницијативи, со тие разбивање на стигми, постигнавме до некое ниво да биде подигната свеста кај жените. Сега да работиме повеќе на мажите. Не смееме мажите да ги оставаме во втор план. Треба да работиме и на нивното здравје. Мажите ни се потребни во животите. Но она што треба да се напомене е дека информацијата денеска е многу важна. Пред да влеземе во студиото, разговорот беше што е планот на Сдруженијето. Она што навистина и мене ме заинтересира е дека следна активност е истражување. Информациите кои што ќе ги добивате од вашето истражување, верувам дека ќе побудат интерес и кај многу сдруженија, пред сека институциите во однос на овој дел. Но истражувањето на што ќе биде насочено и на каков начин тоа ќе се прави и што очекувате да се добие како информација? Често во разговори со новинари ме прашуваат како оди порастот на заболени, дали имам информација, односно како оди бројот на заболени од карцином на тестис и карцином на простата. На такво прашање не можам да дадам одговор, затоа што во сите мои истражувања што сум ги правела, достапно не ми беше ништо. Следен чекор на Сдруженијето, значи ние го издадовме првен прирачникот, сега следен чекор, кој што треба да го направиме, да видиме каков е порастот на заболени од карцином на тестис и од карцином на простата. Додека престојувавме на онкологија со Филип, во тој период од 9 месеци, додека беше престојот, тоа не беше континуирано цело време, меѓутоа имаше 3 млади лица кои што беа на лекување од карцином на тестис, од прилеп и прилепска околина.
може се погоди во тој период да биде, затоа што бројот на заболени од карцином на тестис не е толку голем како што е од карцином на простата. Но и нас како здружение не интересира во каков порасте и кај сме ние како Прилепска општина спрема бројката што е во на ниво на држава. Тие податоци ќе се обидеме да ги добиеме, да направиме една компарација, една споредба на бројот на заболени во Прилеп. Се разбира доколку најдам на соработка, доколку ги добијам тие податоци, ние планираме да направиме едно истражување, што исто така би излегло како еден труд кој што ќе биде презентиран во јавност. Морам да ве прашам во однос на здравствениот систем, бидејќи знаеме во каква состојба е, но дали би можел да одговори здравствениот систем на организација на една превентивна активност како што беше кај жените предходно, пред се кога зборуваме за ракот на дојка и така натаму, дали такво нешто би можело, дали здравствениот систем кај нас би можел да одговори на овие барања со оглед на тоа што во многу општини нема ни уролози и така натаму? Во нашиот град имаме уролози. Битола, во западниот дел на Македонија имаме уролози. За разлика од источна Македонија, каде што уролози, неколку уролози имало само во Штип. Тие уролози покриваат и останатите градови. Ехо прегледи, бидејќи бевме сега во Делчево, ехо прегледите и на тестис и на простата ги врши докторката која што е таму во здравствениот дом. Потребно е да има повеќе уролози или пак оние лекари кои што се занимаваат со ехо прегледи, доколку забележат нешто, да ги упатат на уролог каде што тој ќе постави диагноза и ќе види за што станува збор. Значи покријаноста со уролози на ниво на цела држава не е иста. Да. Западна и источна Македонија. Во секој случај мора да државата мора да се погрижи за тоа. Знаеме дека медицинските лица, меѓутоа ние како здружение не може за тоа да дадам одговор, затоа што тоа е прашање на здравствениот систем и на функционирање на здравствениот систем. Ние како здружение сме тука за потикнуваме мажите да водат сметка за своето здравје, да ги препознаваат своите симптоми, да работиме на менталното здравје со одржување на трибини. Еве со овој прирачник на пример што издадов. Опфативме повеќе теми, а морам го спомнавме само спонзорот за прирачникот. Морам да кажам дека две теми кои што беа во прирачникот за карцином на тестис и карцином на простата се од доктор Армен Тарслани, специјалист уролог кој што е директор на општата болница во Струга, потоа за високиот крвен притисок и диабетот ги напиша доктор Марија Темелковска, специјализант на кардиологија. Графичкиот дизајн и насловната страна е од Александра Трапческа. Го изработивме прирачникот во кој што теми покрај овие што ги спомнав, се менталното здравје, зависностите, здравиот начин на живот, карцином на дебело црево, препораките за како да водат здрав начин на живот и исхрана. Тоа го опфативме во овој прирачник. Колку луѓето што дознаа, верувам дека во цела Македонија се расшири информацијата за прирачниот, колку луѓето, колку мажите се заинтересираа да имаат еден прирачник во свој рацион? Ни пишуваат на страната, некои ни бараат од прирачниците, им ги праќаме по пошта, затоа што го нема прирачникот, го имаме само на трибините. Кој што до сега нема побаран од прирачникот, да испратене кај секого за да го има. И во однос на соработката, рековме со компаниите дека може да се прошири, доколку пројави интерес некоја компанија, исто така можете и да одржите трибина таму, но јас би запрашала во однос на соработката со останатите невладени организации и издруженија, бидејќи рековме ги има многу, и тоа особено од оваа сфера за здравјето. Имате ли соработка со нив, со некој од издруженијата? А целта на настанот во Делчево, на Комисијата за еднакви можности на Општина Делчево, значи беа тие организатори фактички на таа трибина, заедно со сите невладени здруженија. Тоа беше многу добра иницијатива во Делчево, затоа што тие ги викнаја сите здруженија што ги имаат во Делчево, за да учествуваат заедно во трибината на еден таков настан, за заедно да покажат интерес дека досега Комисијата за еднакви можности водела грижа само исклучиво за жените. Сега заедно со невладиниот сектор од Делчево не повика исто да бидиме гости и ние и да го промовираме нашиот прирачник и да покажат интерес дека водат грижа и за мажите во Делчево, не само за жените. Многу баба иницијатива. Тоа беше иницирано од Комисијата за еднакви можности.
на општина. Дали имате планирано и други трибини периодов или овај сега период беше... летниот период? Не. Летниот период не, затоа што сега завршува јуни, завршува месецот за машко здравје. Мислам дека е време да се одморат, на сите ни е потребен одмор, треба да се одморат летниот период. Од септември ќе видиме со кои активности. Меѓутоа нема да застанеме. Ќе продолжиме понатаму. Нема да застанеме, продолжуваме понатаму, ќе го опфатиме пак машкото здравје од повеќе аспекти. Не сакаме да се фокусираме само да бидеме тука стационирани. Сакаме да нема онаму каде што можеме да оствариме контакт, каде што ќе не повикаат, затоа што треба да се слушни секаде. Тие трибини се едукативни, секогаш на тие трибини ние не одиме само со говорење, секогаш носиме и едукативен материјал, носиме флаери, кои што флаери, например, на флаерите тука може да се види како изгледа само преглед на тестис. На други флаери имаме за само кои се симптомите, ова беше за тестис, само како се симптомите за пореметувања со простата каде што имаат мажите. Значи, однака да се едуцират препораки за здрав начин на живот, која е целта на месец јуни и така натаму. Одлично, секоја чест. Навистина ви честитам за иницијативата. Верувам дека многу од сдруженијата ќе започнат да ве следат по овој пат, бидејќи едукацијата е многу важна, информацијата, како што рековме, е многу важна. Исто така е важна соработката со институциите, со бизнис секторот, заради тоа што за да допреме до сите, потребно е една поширока кампања. И јас се надевам дека државата е веќе направи една таква кампања, информативна, за да може да се помогне во овој дел. Јас ви благодарам за разговорот и ние секогаш ќе бидеме партнери со вас како медиум. За да информираме, некогаш може би еве во однос на тие стручни соработници, професори, доктори на науки што ги имате во рамки на вашата мрежа од луѓе со кои што соработувате, би можеле да бидат гости во нашата програма, за да можеме да им објасниме на луѓето, на машката популација, што треба, кои се првите чекори за превенција. Извинете само што да дополнам, дека до сега, кога ми се потребни лица, например, за, на трибина, за говорници, секогаш сум нашла на соработка и од страна на докторите, од страна на професорите. Никогаш немало пречка или некој проблем да откаже некој дека не сака да говори на оваа тема. Секогаш излегле во пресред за говорење. Исто така и на архитектонски факултет кога бевме, првпат се случило, например, да има таков настан и едукативен, покрај ова што беше постхумно, но првпат има на архитектура таков настан да се организира. Значи, не достигаат такви настани. Да. Секоја често уште еднаш за сите активности, за се оно што досега го имате реализирано, а се надевам дека и истражувањето ќе помине како што го имате замислено, ќе имаме и повеќе информации и ние новинарите за тоа што верувате дека и новинари малку останаа. И како што реков, значи ќе ве следиме во активностите каде што можеме, ќе делуваме и заедно се со цел една поширока акција за превенција за да имаме поздрава машка популација. Ви благодарам и за поканата, а ви благодарам и за тоа што ги споделувате нашите активности, затоа што ако не сте вие новинарите, ако не сте вие тука покрај нас, ние може да организираме колку и да сакаме трибини. Ако не се слушни и надвор од салата каде што организираме трибинат, тогаш залудно е. Ќе слушнат 10, ќе слушнат 20 луѓе или 50 луѓе колку што биле. Но преку вас, преку новинарите, преку вашите споделувања, тогаш можеме да доприме и пошироко. Затоа ви благодариме и за поканата како здружение, ви благодариме и за тоа што ги споделувате нашите активности. Во секое време. Благодарам уште еднаш.